На сите нас ни се потребни брзи и вкусни рецепти кога сакаме да подготвиме вкусно мезе, а не сакаме да поминуваме часови во кујната. Денеска со вас споделувам пет сочни, брзи и креативни начини како да го претворите купечкото лиснато тесто во феноменално мезе кое ќе ги воодушеви гостите. Ова дефинитивно се најбрзите лиснати кифлички кои што може да ги направите за појадок или пак за седенка со пријателите. Најпрво на набрашнета работна површина расукајте го претходно одмрзнатото лиснато тесто во правоаголна форма. Пресечете ја кората два пати хоризонтално, а потоа пресечете уште два пати вертикално за да добиете вкупно девет еднакви квадрати. Потоа секој квадрат пресечете го дијагонално за да добиете 18 триаголници. Секој триаголник премачкајте го со крем сирење. Ставете тенко исечкан кашкавал и парче шунка. Привиткајте ги лиснатите кроасани како кифличка и наредете ги во обложено тавче со хартија за печење. Вака подготвените кифлички премачкајте ги со лесно изматено јајце за да добијат убава златно-кафена боја по печењето. Наросете со италијанска мешавина од зачини и печете во загријана рерна на 190 степени околу 15 до 20 минути. Оставете да се изладат во тавата околу 10 минути, а потоа послужете. Доколку сте голем љубител на пицата, тогаш следниот рецепт со сигурност ќе ви се допадне. Крцкави, сочни и ароматични пица ролнички подготвени за околу 15 минути, не сметајќи го времето за печење. Најпрво на набрашната работна површина расукајте го претходно одмрзнатото лиснато тесто во правоаголна форма. Премачкајте ја целата кора со доматен сос. Наредете ги парчињата шунка и парчињата кашкавал врз тестото. Изрендајте пармезан. Превиткајте го целото тесто во ролат, со помош на нож пресечете еднакви парчиња од ролатот и истите ставете ги во тавче обложено со хартија за печење. Наросете со суво оригано и печете во загријана рерна на 190 степени околу 15 до 17 минути или додека не добијат убава златно-кафена боја. Доколку копнеете пак по чоколаден вкус, полн со јаткасти плодови, во тој случај мора да ја пробате оваа уникатна плетенка. Ви уверувам дека секој може да ја подготви, а процесот на подготовка ќе ви одземе само 10 минути. Најпрво, на набрашната површина, расукајте го претходно одмрзнатото лиснато тесто во правоаголна форма. Премачкајте ја целата кора со чоколаден крем. Исечкајте ги оревите на ситни парчиња и наросете врз целата кора. Превиткајте ја целата кора во ролат и со помош на остар нож пресечете го ролатот на половина. Од двата добиени дела оформете плетенка и префрлете ја во калап за векна, обложен со хартија за печење. Премачкајте со лесно изматено јајце и печете во загреана рерна на 180 степени околу 20 до 25 минути. Оставете плетенката да се излади, а потоа сервирајте со шеќер во прав. Доколку пак сакате да подготвите благо мезе, тогаш мора да ги подготвите овие полнети лиснати со јаболка. За уживањето да биде комплетно, искомбинирајте ја јаболката со цимет и кора од лимон. Најпрво подгответе го филот. На даска за сечење исечкајте ја јаболката на мали коцки. Префрлете во сад на страна и додајте го шеќерот, циметот, сечканите ореви и кората од лимон. На набрашнета работна површина расукајте го претходно одмрзнатото лиснато тесто во правоаголна форма. Пресечете ја кората на правоаголници. Во средишниот дел на половина од правоаголниците нанесете од филот со јаболка. Со другите парчиња тесто поклопете го филот и со помош на набрашнета вилушка притиснете ги рабовите на секој од лиснатите теста. Префрлете ги сите парчиња лиснато тесто во тава за печење обложено со хартија за печење и со помош на нож направете неколку пресеци за паријата полесно да излезе при печењето. Со помош на четка премачкајте го секое парче лиснато тесто со лесно изматено јајце и печете во загреана рерна на 190 степени околу 20 минути. Оставете да се изладат кратко во тавата во која што се печеле, а потоа сервирајте со шеќер во прав. Следната комбинација е полн погодок за сите оние кои имаат префинет вкус. Крем сирење, свеж домат и топен кашкавал е комбинација на која не може да и се остане рамнодушен. Ова мезе се подготвува за само 10 минути, не сметајќи го времето за печење. Најпрво на набрашната работна површина расукајте го претходно одмрзнатото лиснато тесто во правоаголна форма. Пресечете ја кората два пати на половина хоризонтално, а потоа пресечете уште два пати вертикално за да добиете вкупно девет еднакви квадрати. Со помош на шпатула премачкајте го секое парче лиснато тесто со крем сирење и наросете сол и мелен црн пипер по вкус. Додајте парче домат и наросете лук во прав и суво оригано. На крај, наросете рендан кашкавал и двата краја од лиснатото тесто спојте ги кон центарот. Префрлете во тавче обложено со хартија за печење и премачкајте со лесно изматено јајце. Печете во загреана рерна на 180 степени околу 15 минути. Оставете ги лиснатите печива да се изладат 5 минути во тавата во која што сте ги печеле, а потоа сервирајте со свежо исечкан босиле. Се надевам дека овие пет идеи за различни мезиња подготвени со лиснато тесто ќе се најдат на вашата трпеза и со нив ќе ги воодушевите вашите следни гости. Одлични се за роденденска забава, седенка со пријателите или пак за заедничко уживање со целото семејство. Се надевам дека ќе ги испробате овие пет рецепти и ќе ми испратите фотографија од крајниот резултат. За многу повеќе видео рецепти ставете subscribe на мојот YouTube канал, а ние се гледаме наскоро со ново YouTube видео. До тогаш, имајте забавно готвење.